Почитувани, заложбите за здравиот развој на сите генерации, особено на младите, треба да ни биде приоритет на сите. Во оваа насока, ВМРО-ДПМНЕ планира низа на проекти кои ќе ги стимулираат младите да водат здрав живот и секојдневно да имаат физички активности. Во нашиот град сѐ повеќе е актуелен велосипедизмот, но реалната слика за љубителите на овој спорт е дека немаат никакви услови за рекреација. Нема велосипедски патеки, нема никаков простор каде тие би можеле да уживаат во она што го сакаат. Во нашата програма за претстојните локални избори планираме проекти кои се однесуваат токму за љубителите на овој спорт. Како прв проект би го споменал велосипедскиот парк кој се планира во околината на Велес. Тука се планира да биде изграден велосипедски и пешачки парк со три влезови и излези на потек: Башино Село, Чалошево и Отовица. И брз влез на велосипедистите во рекреативниот центар Езеро Младост. Со овој проект се предвидува велосипедистите да ја избегнат сообраќајната гужва кон Езерото Младост. Дополнително, за љубителите на екстремниот велосипедизам ќе направиме и велосипедски, но и пешачки патеки до Вршник и до Свети Илија. А во градскиот парк ќе изградиме полигон за велосипедисти, познат како памп трак. Потоа, за љубителите на природата ќе извршиме реконструкција и уредување на пешачката патека која моментално е поставена околу Езерото Младост. Истата ќе биде осветлена. Во градскиот парк пак ќе направиме целосна реконструкција на сите содржини, почнувајќи од поставување на тартан патека во должина од 600 до 800 метра, реконструкција на познатото ракометно игралиште, потоа ќе извршиме реконструкција и редовно ќе се одржува теренот за одбојка на песок. Покрај обновата на сите овие содржини кои ги користат сите млади велешани, нема да ги заборавиме и маалските игралишта. Тие се култни места во нашиот град и затоа планираме нивна реконструкција. Во оваа насока предвидуваме уредување на кошаркарското игралиште кај споменикот Панко Брашнаров, како и кошаркарското игралиште во урбаната заедница Алексо Демниевски и игралиштето кај Камено брдо и така натаму. Почитувани, младите се приоритет на ВМРО-ДПМНЕ, сега и секогаш. Тие се основна водилка во креирањето на локалните политики. Заложбите за здрав и квалитетен развој на нас младите ќе се зголеми при победата на ВМРО-ДПМНЕ, односно со самото превземање на власта после локалните избори. Младите заслужуваат да имаат одлични услови за рекреација, за одржување на спортскиот дух во нив. Затоа, ние младите, во недела на 17-ти ќе ја дадеме поддршката за Марко Колев и Зоран Љутков, подреден број 7, затоа што ние најдобро знаеме да препознаеме искрен пристап и реална понуда на проекти. Ви благодарам.